Почитувани сограѓани на Росоман манастирци Рибарци, овој прес го свекуваме со цел да ги информираме граѓаните на овие три населени места околу досегашните проблеми и уште постојачки проблеми за водоснабдувањето, тоа е средовното водоснабдување од кое што ни доаѓа од Кавадарци. Значи, во последните два месеци не се случува недостиг на вода и тоа половина од тоа кое што треба да го добиваме од хидросистемот Бошева, кој што е заеднички проект финансиран од Министерство за трансферт и врски, владата, Општина Кавадарци и Општина Росоман, каде што со одлуки на Совет се регулирани односите колку ќе добива Росоман од тој систем, каде што точно се знае дека на протокот на цевка од 80 литра, 12,88%, населението на овие три села треба да има околу 10 литра во секунда постојано. Имајќи ги во предвид и проблемите кои што ги има комуналец Кавадарци, со кои што имаме изворена соработка, се случувале моменти кога имало дефекти, кога има потреба да се намали таа вода, и тоа сме го правеле заеднички, со разбирање и со трпение. Она што се случува последните два месеца е едноставно мораме да се посомневаме во начинот на кој што во моментот, посебно последните два месеца, регулира тој таа скада која што е електронска, каде што ние како фирма немаме никаков увид, и каде што ни се укажува дека наводно вода има, тоа ни го праќаат на слики, го гледаме, но не може да има за Росоман. Симптоматично е што ова се случува последните два месеца. Разбирање има, но трпението мора да има и крај. Ова трпение два месеци од наша страна, а индиректно од граѓаните кои што револтирани, но уште очекуваат од нас дека ова ќе се реши, а ние поочекуваме од Кавадарци со поддршка од градоначалникот на Кавадарци и директорот на комуналици, службите кои што ги имаат, но доаѓаме до ситуација каде што во последните две недели водата која што се испорачува према Росоман не ја поминува границата од 4 до 6 литра. По текот на вчерашниот ден тоа падне и на 3 литра, кое што веќе беше неиздржливо. По реакција до градоначалникот и негова заложба со нашиот градоначалник бев на терен 4-5 сати. Решението не го најдоа. Денеска во комуникација со нивните служби преземаат одредени мерки, но тоа нема да го реши проблемот. Најавено е за утре со екипи со неколку вработени од комуналец Росоман, заедно со нивни екипи и стручни лица, да се направи последен напор со кој што на шахтата кај Дрексер Мајер, која што оди према нашата општина, посебен напор со кој што не уверуваа дека вода треба да има. Јас би сакал, пресот го свекуваме, заедно прво да се извиниме на сите оние кои што немаат редовно вода, ги има многу, посебно горните зони на Росоман, Манастирец и Рибарци, се соочуваат со недостиг на вода по цела недела, па и две недели. Затоа од денеска најавувам, од 13 до 19 часот, водата за Росоман ќе биде сопрена во цела долна зона, што очекувам дека во таа литража која што доаѓа во моментот, а тоа е 5 до 6 литра, дека во тие 6-7 сати ќе се задоволат потребите на горната зона во Росоман, тоа е над џадето по Поварон кај нас и Манастирец. И ова нема да престане додека не го решиме како што треба проблемите, додека ние не добиеме таа вода која што треба да ја имаме со тие одлуки на Совет. Тоа решение е добро решение и е кажано од тогашната власт, и локална, и централна, дека Росоман повеќе че нема проблем со вода. На терен не е така, проблемот не е по само последните два месеци, но затоа мораме и ние да преземеме поригорозни мерки. Не се закануваме, но решение мора да се најде,
затоа што сепак таму има учество од една сума на пари со која што општината дала виза, потрошила и собствени средства, со кои што очекува и очекувала дека овој проблем повеќе ќе го нема. Се надевам дека решението ќе биде најдено, посебно со активностите кои што ги презема комуналец Кавадарци, за кои што сум јас информиран. Се надевам дека заложбата и на градоначалник како што сега на Кавадарци и на Росоман ќе бидат максимални како што беше и до сега, и сум благодарен и на двајцата за тоа што цело време си тие на терен. Но сепак мислам дека треба малце посовесно стручните лица кои што ја управуваат таа скада и раководните лица кои што го одржуваат тој систем по шахтите, посериозно оваа работа да ја сватат, затоа што неминовно е дека до петок ќе го бараме решението, а после мора да се преземаат други несоодветни мерки кои што најверојатно ќе дадат резултат. И до сега нема никаков договор за помеѓу јавните предпријатија, што е голем проблем. Значи, како се тие одлуки на СОЕ донесени, до сега нема меѓусебен договор меѓу комуналните за меѓусебната права и обврски. Ние функционираме едноставно со одлуки на Совет кои што биле донесени од двата совети едногласно или не знам како, битно со мнозинство, со кои се дала подршка на овој начин на обезбедување на вода за Роса. Во изминатиот период имавме огромна соработка и координација со градоначалникот на Општина Кавадарци, Митко Јанчев, со комуналец Кавадарци и постојано работевме на отстранување на сите, би рекол, дефекти. Бидејќи сумневавме дека станува збор за дефекти и за сонивно отстранување дека конечно ќе го решиме проблемот со водата. За жал и покрај целата ангажираност и покрај тоа излегување на терен, се уште немаме резултат и се уште немаме вода за пиење и во Росман, и во Манастирец, и во Рибарци. Како што каже и директорот, протокот се движи од 4 до 6 литри во секунда, а тоа не е доволно. За жал ова не тера да се сумневаме дека нешто не е во ред. Се надевам дека сме грешка во тој сомнеш, се надевам дека, како што спомена директорот, во наредните неколку дена ќе најдеме решение. Во спротивно, ќе мора да превземаме или да започнеме правна постапка, бидејќи станува збор за непочитување на она што е договорено пред многу години. Ние не ја добиваме договорената литража на вода и се надевам дека оваа недела конечно ќе го решиме тоа и дека сите сомнежи, сите дефекти се ќе бидат отстранети. Искрено би му се заблагодарил на градоначалникот на Кавадарци за неговата ангажираност, исто и на комуналец Кавадарци, комуналец Росман. Меѓутоа, се уште решение нема. Граѓаните се уште немат вода. Ние преземаме одговорност за тоа, му се извинуваме на граѓаните, меѓутоа, тоа е нешто што е регулирано пред нас, кое што за жал еве се покажува денес како нефункционално. Работиме и на алтернативи, на изнаоѓање на нови извори, како што споменав претходно, но тоа е нешто кое што бара повеќе време, поголема сериозност, повеќе средства и кое што не можеме да го решиме преку ноќ. Затоа уште еднаш сакаме ова би рекол овој прес цел да ја информираме јавноста за што станува збор. Ние од вината не бегаме. Ние сме тука да ги решаваме проблемите. Меѓутоа оваа работа не зависи од нас. Едноставно не се почитува тоа што е договорено, односно ние не ја добиваме доволната количина на вода. Вината не е кај нас, не е само кај нас. Така да ќе продолжиме заеднички со соработка и со Кавадарци, и со комуналец, и со градоначалникот и се надевам, ама искрено се надевам дека ќе го решиме проблем. Бензинска пумпа, ДМД Ойл.